бранете за да го спасите вашиот брат или сестра. Поминете 5 години во затвор. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во новиот прво поздрав до човек како сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег Никикс, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Денеска шо правиме? Денеска правиме Would You Rather. Радер, редер, не знам како се вика. Ама, тоа значи во превод, што попрво би. Ова е во начинот као имаш две страни и бираш, да речеме, јас овде ќе одберам, да речеме, одлево, и сега тоа одлево ќе биде као со повеќе проценти. Така спаѓам во повеќе, во величината. Ова звучеше погрешно, ама значи јас сум дека со повеќе луѓе се согласам. Вака, знаете точно што се случи во областа 51 или ти ареа 51, прифатете 1 милион долари. 1 милион долари не ми значи ништо, така да ќе прифатам, знаете точно што се случило во област 51. Зошто? Заради тоа што во област 51 ќе знам што се десило и ќе направам видео за тоа и ќе земам многу пари, така да тоа ќе изберам. Да видиме. What the fuck, луѓе по пари трчат. Не можам да ги сватам, брат. Мора да убиете животното за секој месо што го јадете, значи мора да убиеме животно за да го јадиме секој месо, нели? Никогаш повеќе не јадете месо, брат. Брат. Не ќам, брат, не ќам убивам животни, ме сваќаш, некако ми е... И уште луѓе, значи луѓе сакаат да јадат само месо, значи не му е жал за никакво животно, брат. О, ова е добро прашање. Сопственик на коњ во градот, сопственик на мечка во земјата. На мачка. Мечка. Што сум мечка? Вака, сопственик на коњ во градот не е нешто спец. Сега зависи, ако си во некој голем град, тоа е веќе друго. Ама сопственик на мачка во земјата, тоа е веќе, нели, нешто... Вау! Тоа е тоа, луѓе се согласуваат со мене заради тоа што јас сум многу паметен, брат, ама луѓе уште толку да беа попаметни, ќе беа ко Никикс. What the fuck? Вратете некој што го сакате и кој починал, вратете некој познат кој починал. Нормално, не ми е мене финдава да вратам некој што е познат и као починал и сега јас да го вратам него. Јас бирам лево да видиме, тоа е тоа. Тоа е тоа. Ој, значи, киниме. Иначе под мене носам пак друга мајца заради тоа што не знам што ми е. Умрете во зомби апокалипса, умрете во нуклеарна бомба. Але. Овие две не можам да ги одговорам, брат, заради тоа што исто типа сега ќе цркнеш ти. Ама ајде нека биди. Сакам, брат, зомби да видам еднашка во живот. А нуклеарна, ајде зомби апокалипса ќе одберам. Кажи ми дека брат. Брат, посекако ти ќе умриш, ама контролирајте ги вашите соништа, гледајте ги следниот ден. Ау. Ова е зезнато. Ова е многу зезнато. Брате, јас мора да ги контролирам соништава, заради тоа што, на пример, ако сонвам јас следниот ден соништава, мислам дека не можам да го објаснам ова, брат. Контролирајте ги вашите соништа. Тоа е тоа! Тоа е тоа! Луѓево почме да бидат паметни ко Никикс. Само може да шепоти, само да може да вика. Але, и двеве се зезнати. И двеве се зезнати, ама јас мислам дека поубо да можеш да викаш, она, знаеш, поенергичен си, луѓе повеќе ќе те сакаат. А вака ќе си многу тивок, сваќаш. Да можеш да викаш, јас викам. Брат, зошто? Зошто, кажи ми, брат? Удрете го секој трик или лекувач што ви тропа на врата во лицето, одговорете на вратата за трик или лекувани потполно голи. Але, what the fuck? Ќе го удрам. Ќе го удрам, зашто не го удрам? Иако не го сватив прашањето, кажи ми дека сум во право. Тоа е. Омажи се за привлечена личност од ист пол. What the fuck? Се омажи за спротивниот пол што е надвор од грдо. Значи, тоа треба да значи као прегрдо. Значи, прегрда личност. За мене не постојат прегрди личности, брат. За мене сите сте убави за мене. Сите сте убави за мене, така да, ќе одберам. Брат, како жити се? Носете скијачки костум цело време, одете на секаде бос. Ау, ова бос да одиш, брат, замисли на зима. Поубо да ми е топло. Поубо да ми е топло, шо? What? 843 луѓе на илјади. Имет, гласано одете на секаде бос. Не, на зима што ќе правите вие? На зима што ќе правите вие, кажи. Биди волшебник, биди крал на Англија. Ако си волшебник, ќе направиш да бидеш и крал на Англија. Уау! Ова го склопив 100 од 100. Кажи ми дека сум во право. Тоа е тоа. Тоа е тоа, јас сум многу, ништо. Бидете разбудени во 3 часот наутро секое утро и принудени да ја гледате госпоѓа Дабтфајр What the fuck, кој е ова? Просечен маж добивате тупаници во лицето еднаш на 2 месеци. А, ова не знам, ова, брат. Ајде, јас ќе ја гледам ова Dubbed Fire. А не знам која е таа. Немојте да ми се смеете, че мора да изгуглам, брат. Живеете во аниме, живеете во цртан филм на Дизни. Двеве се многу добри. Она аниме никој пат немам гледано, ако ме вервите. Живеете во цртан филм на Дизни. Искрено аниме. Аниме, сакам некако да се осеќам многу јак. Зошо бе, брат? Зошо бе, брат, не сум во право, брат. Гледајте Бетмен или гледајте го Темниот витез 2008. Бетмен ќе го гледам. What? Милион имат гласано за ова, другово. Немој да ме зеза. Бидете привлечени, но удирајте се со тупаници во лицето, биди грд. Ба, брат, замисли се ти да се удираш со тупаници, фактички ти ќе бидеш грд. А ако бидеш грд, немаш уште погрд да бидеш. Ќе бидам убав, убав за... Кивајте на секои 3 минути, ова е за мене. Секогаш имајте сензација да кивате и никогаш не правете, what the fuck. Многу е убаво да киваш. Јас сакам да кивам, брат. Јас сакам да кивам. И во право сум. Живејте и остави твојот брат или сестра да, але, да умре. Умрете за да го спасите вашиот брат или сестра. Нормално, јас се жртвувам за брат ми. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Некик супергерој. Секс расправија. А зашто расправија ако сакам секс? Не сум во право. Луѓево сака да се каре. Боже Господе. Бидете келави насекаде, биди албино. Албино, тој што не знае, албино се оние плавине. И тоа е некако некој фазон. Мене многу ми е интересно да гледам такви луѓе. Така да не ќем да бидам келајца, кец. Ама сакам да бидам албино. Луѓево сакат келави. Ама бидете келави насекаде. Ова келави насекаде се мислеше као да немаш веги, да немаш коса воопшто. Ова не го сватив убо. Мада биди албино, јас сакам албино реално да сум. Поминете 5 години во затвор, но вратете се на стариот живот без лоши последици. Никогаш не одете во затвор, но движете се секоја година до крајот на животот. Але, ќе одам во затвор. Јас сакам да одам во затвор. Знајте неколку работи за се, на пример, кога ќе умрам и шо и како. Знајте се, но само за неколку работи. What the fuck, па ова е исто, брат. Малку да ми речеш јадам кива и кива јадам. Лево ќе остегнам, заради тоа што некако вашето општество нека се фокусира на култура, уметност, литература, музика, филмови, вашето општество нека се фокусира на науката. Не на наука, не ќем на наука, така да ова одлево ќе остегнам. И луѓево пак не се согласуват со мене, луѓево пак не се согласуват со мене. Брачен другар, what the fuck, со дрвја како раце, брачен другар со алигаторски раце, овој ќе ме изејт од десно. И последно за денеска, значи, изгорете 50% од вашето тело, тетовирани 100% од вашето тело. Ова е многу зезнато. Ако бидете изгорени, веројатно стварно е лошо. Ако бидете тетовирани 100% од вашето тело, тогаш може да ти имат повести по ова, по она, така да ќе го одберам тоа. Тоа е тоа. Тоа е тоа, бре. Луѓево знае што бират по некој пат. Така да, луѓе, тоа е тоа за ово видео, видео убаво. Лајкнете уште еднашка, сабскрајбте се, станете Никс Фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Рапа па, па и ра.